Христос воскресна. Пасхално молитвено правило. Во време на Светлата седмица, односно од Пасха па сѐ до Светлата сабота, вклучувајќи и саботата, наместо вечерните и утрени молитви, се чита посебно пасхално молитвено правило. Тоа правило се всушност пасхалните часови. Пасхалното молитвено правило исто ги заменува и полуноќницата, редовните часови и повечерието. Пасхално молитвено правило. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. Откако го видовме воскресението Христово, да му се поклониме на светиот Господ Исус Христос, единствениот безгрешен. На крстот Твој му се поклонуваме, Христе, и светото воскресение Твое го воспеваме и славиме, зашто Ти си Бог наш, освен Тебе за друг не знаеме и името Твое го призиваме. Дојдете сите верни да му се поклониме на светото Христово воскресение, зашто ете со крстот радоста дојде за сиот свет. Секогаш благословувајќи го Господа, да го воспееме воскресението Негово, зашто распетие поднесувајќи, со смртта смртта ја уништи. Откако го видовме воскресението Христово, да му се поклониме на светиот Господ Исус, единствениот безгрешен. На крстот Твој му се поклонуваме, Христе, и светото воскресение Твое го воспеваме и славиме, зашто Ти си Бог наш, освен Тебе за друг не знаеме, и името Твое го призиваме. Дојдете сите верни да му се поклониме на светото Христово воскресение, зашто ете со крстот радоста дојде за сиот свет. Секогаш благословувајќи го Господа, да го воспееме воскресението Негово, зашто распетие поднесувајќи, со смртта смртта ја уништи. Откако го видовме воскресението Христово, да му се поклониме на светиот Господ Исус, единствениот безгрешен. На крстот Твој му се поклонуваме, Христе, и светото воскресение Твое го воспеваме и славиме. Зашто Ти си Бог наш, освен Тебе за друг не знаеме, и името Твое го призиваме. Дојдете сите верни да му се поклониме на светото Христово воскресение, зашто ете со крстот радоста дојде за сиот свет. Секогаш благословувајќи го Господа, да го воспееме воскресението Негово, зашто распетие поднесувајќи, со смртта смртта ја уништи. Тие што дојдоа пред утрото со Марија и го најдоа каменот од гробот поместен, од ангелот слушнаа: „Зошто оној кој е во вечната светлина меѓу мртвите како човек го барате? Видете ги гробните повои. Идајте и на светот кажете му дека воскресна Господ, кој смртта ја умртви, зашто е Син Божи, Спасител на родот човечки. Иако во гроб си слегол, безсмртни, ти адската сила си ја урнал и си воскреснал како победник, Христе Боже, ти кој на жените мироносици им рече: „Радувајте се“, на апостолите твои мир им подари, на паднатите пак воскресение им даваш. Во гробот телесно, во адот со душа како Бог, во рајот со разбојникот и на престолот си бил, Христе, со Отецот и Духот, сѐ исполнувајќи, безграничен. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Како животоносен, како од рајот попрекрасен, навистина посветол од секоја царска брачна одаја се покажа, Христе, твојот гроб, изворот на нашето воскресение. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На Вишниот си осветена божествена скинија. Радувај се, зашто им се даде низ тебе радост, Богородице, на оние што воскликнуваат: „Благословена си ти меѓу жените, се беспрекорна Владичице.“ Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Почесна од херувимите и неспоредливо пославна од серафимите, Бога Словото девствено што го роди, Тебе, вистинската Богородица, ние Те величаме. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не. Амин. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им подари. И нам ни подари живот вечен, му се поклонуваме на светото Христово воскресение. Во случај кога ова правило се чита наместо повечерието, на крајот се додава и следнава молитва. Благословен си, Владико, Седаржителу, кој го осветли денот со светлоста сончева и ја развесели ноќта со огнот на зората, и не удостои должината на денот да ја минеме и на почетоците на ноќта да им се доближиме. Услиши ги нашите молби и молбите на целиот Твој народ, и на сите прости ни ги волните и неволните гревови, прими ги нашите прозби и излеј го множеството на Твојата милост и милосрдие на Твоето наследство. Огради не со Твоите свети ангели, наоружај не со оружјето на Твојата правда, укрепи не со својата вистина, запази не со својата крепост, избави не од секоја напаст и од секој налет на противникот. Дај ни оваа вечер заедно со ноќта што доаѓа да ни биде совршена, света, мирна, безгрешна, безсоблазнена и безмечтателна, сега и во сите денови од нашиот живот, по молитвите на Пресветата Богородица и на сите светии кои осекогаш Ти благоугодат. Амин. Со смрт смртта ја порази и на оние во гробовите